По 2 денара за килограм или 6000 денари за хектар, дополнителна субвенција ќе добие секој земјоделец што го пријавил производството на пченица. Ова е една од мерките со кои државата ќе им помогне на производителите да добијат по минимум 11 денари за килограм лебно жито од годинашната реколта, со оглед дека милничарите најавија откупна цена од најмногу 8 денари, соопшти денеска министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаил Цветков. Обезбедивме простор за 30.000 тона пченица која што може да се ускладишти. Тоа е во Прилеп 15.000 тони и во Жито Вардар, Велес 15.000 тони, тоа е 30.000 тони пченица може да се ускладишти, при што ние како министерство ќе субвенционираме во цената на складиштење со 80%. Значи, некаде, не некаде, него цената на ускладиштување е 60 денари по тон за месец, при што ние ќе платиме 80%, тоа е 48 денари, додека земјоделецот ќе плати само 12 денари, со што повлекување на пченицата во силосите, автоматски на пазарот ќе има помалку пченица, со тоа очекуваме да се, нели, покачи цената на пченицата. Цветков напомена дека цената на пченицата, како и на секој друг земјоделски производ, ќе ја дефинира пазарот. Инаку, нова средба меѓу мелничарите и производителите на пченица е закажана за понеделник.